Студирањето на универзитетите во градов и можноста за остварување на таквите цели на младите беа на агендата на кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ за Тетово, Горан Маноиловски, и кандидатот за советник во локалната власт, Ненад Спасовски. Оваа средба е сѐ со цел да им објасниме на лицата кои што прв пат гласаат што значи процесот на избори, дека секој глас има своја тежина и дека со своето присуство и излезеност на изборите може да допринесат да се промени нешто во општината за подобро на сите граѓани. Додека средбата со студентите, значи, ние ги повикавме заедно затоа што се, нели, приближно тука со годините, со студентите ги повикавме да објасниме што све владата на Република Македонија направи изминатите години за нив. Значи, тука имаме драстично намалување на школарините, значи, подобрување на образовниот систем во Тетово преку изградба, значи, новата зграда во ректоратот на Државниот универзитет во Тетово. Ние сме град кој што има два универзитети и е редно и чесно да седнеме со сите студенти, бидејќи тие се наша иднина и наша гордост, и тие ќе бидат луѓето кои што еден ден ќе не заменат сите нас. Се залагаме ние како младите да има фер гласање и да го покачиме цензусот на гласачи на Македонците за подобро општината да работи. На денешната средба со кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ за Тетово присуствуваа студенти и лица кои овие избори ќе имаат можност за прв пат да го остварат своето избирачко право.